Македонските власти дозволиле српскиот дипломат разузнавач да биде присутен во собранието на клучниот 27 април, изјави председателот Александар Вучич во интервју дадено пред денешниот телефонски разговор со премиерот Заев. Тај човек, тај господин Живаљевиќ, па ние он отишао тамо сам, од себе. Ние он питао ни мене, ни ти било кога другог у нашој земји, иако нама мора да полаже рачуне. Он је питао највише представник извршне власти Македоније. Највише представник извршне власти Македоније директно питао и рекао им, ја желим да будем тамо, да ли имате нешто против, дозволјавате ли? И они су били у потпуности упознати са његовим присуством тамо. Според поранешниот министер за внатрешни работи Павле Трајанов, важно е да се знае кој му дозволил на српскиот агент да присуствува на собраниските настани. Но, како и да е, треба се преиспита дали има таква дозвола, дали поборал, преку кого ја поборал, кој му одобрил, и да понесат и одговорност, бидејќи не е својствено прво и барањето, некој да бара да учествува, да биде присутен на нереди, на насилство, каде што имаше насилство насочено спрема највисоките представници на власта, спрема представници на законодавниот дом, да учествува странски разузнавачи во оваа работа и како посматрачи, мислам дека е крајно неодговорна работа, и да се покриват дека властите дозволиле тој да биде присутен, што исто така е крајно неодговорна и абсурдна теза. Трајанов не ја исклучува можноста преку Србија мокни сили да се обидат да ја дестабилизираат Македонија. Јас сакам да ве подсетам 95-та година кога Македонија се определи прозападно. Во тоа време таква терминологија се користише, се случи атентат над председателот Киро Глигоров и сите процеси тогаш стагнира и Македонија каснеше со промените, со демократските процеси. Сега во услови кога имаме најголема подршка до сега и од Европската унија, и од НАТО, и од Соединетите Американски држави за реформи кои значат побрзо за членување во НАТО, за почнување на разговори со Европска унија, може би ова некаква стратегија, сценарио повторно да се дестабилизира Македонија, Балканот и да не може Македонија да фати чекор со нашите стратешки определби за да бидеме дел од НАТО, што е можно побрзо, или да ги почнеме разговорите за влез во Европската унија. Екс-министерот очекува поинтензивно вклучување на меѓународната заедница за целосно нормализирање на односите во регионот, за кој Брисел неколку пати порача дека има европска иднина.